Përshëndetje për të gjithë ju. Pozdrav do sите vas. Ishte një takim mjaft konstruktiv. Imavme Urova dosta konstruktivna sredba. kryetarin e zgjedhur Mu čestitav na izbranjet predsjedatel për VMRO DPMN-s. na VMRO DPMN Biseduam na izborat. shumë çështje që kanë të bëjnë me aktualitetin në Republikën e Razgovaramo okolo Maqedonisë, mnogo prašanja koje što je засекаат актуалноста во Република Македонија, edhe më gjerë për rajonin. но и поширок и за регионот. Këndym mendime për mendimin tim. Разменивме мислења според моја проценка на многу конструктивен начин Евроатлантike. во врска со евроатлантските процеси, Reformat e domosdoshme që duhet исто така и за неопходните реформи кои што мора да ги biseduar завршиме во земјава. situatën politike. Разговаравме околу политичката ситуација. Interesi tona është që Интересот на двете наши партии shteti ynë duhet të jetë sa më stabil, е за нашата држава да биде што е можно постабилно, të kemi përparim në drejtim të reformave. да имаме напредок во правец Është на interes имплементирање на edhe i реформите shumicës, edhe Тоа е од i интерес opozitës. и на мнозинството, но и од опозицијата, Të krijojmë klim për investime, да креираме позитивна клима за инвестиции, како и доверба кај граѓаните дека може да се живее во оваа земја. si dhe ndam mendim të përbashkët që duhet të vazhdojmë komunikimin. И разменивме мислење дека треба да продолжиме за комуникацијата Strategjive të во иднина përbashkëta, за pozitë, opozit, изградба на заеднички Për të përparuar позиции како власт и të опозиција rritet за да besueshmëria напредува mes нашата të земја, komuniteteve tona, mes довербата shqiptarëve, помеѓу maqedonë, нашите заедници исто така да се поправи помеѓу Shumë e албанците и rëndësishme. македонците. që bashkëpunimi И од голем значај соработката да биде постојана mes partive të помеѓу shumicës dhe партиите atyre të opozitës. во мнозинството и партиите од опозицијата. Дали има промена во политиките на ВМРО ДПМН со промената во председателството? U mendoj që qëndrimet e VMRO-s Ја kanë сметам qenë дека shumë ставовите transparente на në ВМРО kongresin ДПМН që беа прикажани многу транспарентно на нивниот конгрес кај што го одржија, но и новиот председател, господинот Мицковски, ги потврди тие политики. A është folur për çështjen e amendamenteve? Дали разговаравте за амандманите? Mirë, kjo nuk ka qenë takim Ова не беше të bërë средба marrëveshje, за договарање. ka qenë takim për urimi, Ова беше средба por за si çështje честитање. është hapur dhe ne kemi Но се отвори pozicionet како tona, прашање VMRO ka и ние имаме pozicionet наши e veta. позиции, ВМРО има своји позиции. Има ли напредок во приближување на ставовите околу законот за езици? А кога препарим на чендримет по личен преживон? Ne Në këtu nuk parafre. kemi biseduar për Не për разговаравме за напредок. Mënyrë do të mbështet ligjet reformuese apo Дали добивте гаранција од ВМРО дека ќе ги Sigurisht, поддржи реформските VMRO закони? DPMN është Секако, interesuar për ВМРО ligjet ДПМН е reformuese заинтересирана за dhe поддршка на është реформските interesuar që të закони kontribuojë në këto и ligje сака да даде придонес që të jemi sa më të sukses. за да биде што е можно поуспешни. Благодарам.